Ова возило во моментот е дом на Јанчо и Петра Анчеви од Радовиш, откако пламените јазици им ја проголтаа куќата и покупнината што ја создавале цели 26 години. Сега единствено место да се засолнат од ладните ноемвриски нуки, им останува само автомобилот. Останатите членови на семејството моментално се згрижени кај роднини и пријатели. Расфрланите остатоци од изгорен паркет, столови и бела техника се нем сведок на она што во неделата се случувало овде. Значи, почнал прво пожарот го зафатил од кујната, преку прозорецот се проширил и ќе фати целото, значи покривот на куќата е целосно изгорен. Се уште во шок, Петра Нисолзи раскажува за ужасот што го преживеале во попладневните часови, кога можеле да ги изгубат и своите најблиски. Во целата несреќа имале и среќа, бидејќи неколку теплински боци не експлодирале. Дома била керката со двете деца, едната е 3 годинки, едната е 3 месеца. Сами биле, големата абањала у купатилото, бебето било на кревето. Кога плезело, веќе чурело. И мало веќе пламен, и мало чурава. Зима го детето голо, како избањено на бањарка. Изнева го, едното дете од едната другото. Во пожарот буквално им изгорело се. Кебиња облека, па дури и за штедата за свадба на нивната керка. Сега бараат помош од сите добронамерници да им помогнат и за брзо време дома да си го вратат во првобитна состојба. Напукана е плочата од кујната, е целосно напукнана, значи таванот е спуштен долу и треба да се донесе, значи лице градежен инженер да видиме правен за плочата и тек после да се прави кровот. Во моментот во куќата нема вода ниту струја, а треба да се санира плочата и кровната конструкција. Иако скршени од болка, сепак благодарни, бидејќи пламените јазици им го одзеа само она што може да се купи со пари.